енергијата и желбата на секој еден од нас зависи резултатот на овие избори. Од тоа како ние ќе се однесуваме во нашата околина, какви пораки ќе пуштаме, затоа што победата тргнува од секоја улица, од секое мало, од секој помал град и на крај на ниво на целата држава. Поради тоа што станува збор за државата, затоа што сега сме сведоци кога гледаме како една мала група на луѓе од ВМРО-ДПМНЕ целосно сака да ја контролира државата и да ја носи во непознат правец. На што сведочиме? Сведоци сме секој ден на хаос во институции, на тотална партизација, на селективна правда, на немање никакви реформи во правосудството, на стагнација на платите, на неконтролиран раст на цените, на целосно запрен евроинтегративен пат на земјата, нешто што е стратешки правец од 91-та година нааму. Што ќе бидеме ако продолжи ВМРО-ДПМНЕ и ЗНАМ и ВЛЕН без контрола да владеат? Ќе бидеме тешка периферија на Европа, Албанија ќе биде Европа за нас, ќе тонеме во сиромаштија и ќе имаме 7 милиарди евра кредити за враќање. И ништо друго. Никаква перспектива за младите, младите нема да ги враќаат тие кредити, ќе се иселат надвор од земјата.